гостите кои што следуваат, навистина во духот на овие празници некако ни се денеска разговорите, па така и овој што следува. На наше огромно задоволство Константин Кајшаров ова утро заедно со нас, а исто така и представник од групата, вокалната група Молевствие, ќе промовираат видеозапис со музичка номера насловена како Божик доаѓа, тоа е еден бит модерна духовна музика која што Молевствие како вокална група е работи, иако млада група, само 2.5 години на музичката сцена, меѓутоа навистина работи во полна пареа со навистина прекрасна музика која што е создава, предводена токму од Тина. Така, достојноста не само представник од Молевствие, туку и долгогодишен соработник и асистент на Константин Дилјај, да ќе си дозвам Тино Кајшаров, затоа што сме ние и пријатели долгогодишни соработници. Многу ни е мило што токму на трет ден Божик се гости во нашето студио. Поводот, како што кажа, Бони навистина преубав, уште една убава Божикна песна за сите љубители на убавата музика, во случајот музика која што духовно инспирира и смир. Убаво, многу убаво кажано, многу убаво ме најавивте. Навистина е така, заради тоа што ги гледаме реакциите на гледачите во однос на песната. Песната е стварно специфична и ме радува кога во Македонија веќе се појавува потребата да тоа биде по-често изразено и низ другите уметници. Заради тоа што убаво е да се слави празникот како што доликува со нели славење на Христовото рождество, кое што нели ете и денеска го празнуваме, трет ден Божик. Песната е интересна, бидејќи е современа, меѓутоа основата нејзина е духовна и текстот внатре носи една специфична порака, која што верувам дека е прифатлива и разбирлива за сите луѓе. Неку стела е представник и на Молевствие, но, како што кажа и ти Ирена, таа работи со мене веќе долго време, ние сме пријатели и нашата мисија е токму таква заедничка, да ги будиме луѓето во молитва, во посветеност во духовност, да го живеат животот со една нова перспектива и перцепција, да гледат позитивно на работите и да бидеме подобри луѓе. Така, Бојана спомна дека Молевствие е млада група, меѓутоа Молевствие веќе има позади себе едно CD со 11 песни духовни, значи современа духовна музика на македонски наглас. Минатата година во декември го промовиравме нашето прво CD со 11 номери. Текстот и музиката се на пастор Константин Кајшаров, аранжманот е на Кристијан Габровски. Многу интересно како доаѓаат песните. Тоа се случува во еден миг кога ние пееме, славиме, се радуваме, ја чувствуваме таа љубов. Марио свири на гитара и одеднаш Константин ќе каже: чекај, почни вака, застани, и ќе почне да излева песна, музика, директно. Како ние викаме, како MMS пакет, доаѓа и збор, доаѓа и музика, во комплет, на лице место се спрати слика. Ја снимаме на мобилен телефон и за да можеме да ја запамтиме, и после тоа се прави аранжманот, се снима во студио, така имаме над 50 песни. Едно CD веќе е снимено со 11 песни, веќе сме во подготовка на второто CD, од кој што веќе имаме 3 песни снимено во студио и имаме 3 божикни песни, кои што еве ја промовиравме сега. Божик доаѓа заедно со видеозапис. Така што значи дека неизбежно да имате и концерти и настапи, не само се надеваме, да. Во светот и досега верувам дека да. Било така. Минатата година за Божик бевме во Бугарија, така да во град Габрово имавме концерт Божикен, токму со божикните песни, токму со песните од Молевствие и беше многу убаво прифатено од тамошната публика. Така, Божик доаѓа е насловот на номерата која што е најново од вас. Го имав можност да го погледнам видеозаписот, навистина во една топла, пријатна атмосфера, верувам дека вживавте, дека го собававте, ве нешто повеќе за... Поснимањето беше на една локација кај ни пријатели во нивниот дом. Беше навистина топло, ние бевме расположени, дори во моментот кога не се снимаше, ние си спонтано, така, да. Ние си бевме пренесени веќе во една таква празнична атмосфера. И веќе, јас сум многу благодарен за тоа што не само јас, туку и сите ние кои што сме во Молевствие, веќе инспиративно се движиме во секој аспект на живењето. Не ми е срам да запееме и кога сме така наотворено и да едноставно да ја пренесеме таа порака која што ја носиме во нашите срца. Снимањето на спотот, ова е втор кој што сме го снимале заедно со Молевствие. Во тек и во план се нели снимање на нови записи, меѓутоа тоа ќе оди спонтано. Бидејќи имаме различни планови, во смисла како што спомнавте, концерти, гостување низ градови во Македонија, меѓутоа верувам дека тоа би се реализирало околу пролет, бидејќи сега е некако
Ладничко за... Поминавме така по раката во Божик, тоа ги еве конкретно кое е соглед на текстот дека еве... Да, луѓето да се сплотени, децата да се здомени, гладните да се наситат и сите да бидат облечени во Христовата, во Божијата праведност, да го живеат тој вечен живот што Бог ни го дава и со љубовта во Бога да продолжиме да му служиме покорни. Толку во духот на Божијата, да, на раѓањето Христово. Повели Бони. Така, сакам да споменам дека луѓето се исти на целиот свет каде да се наоѓаат, радоста и тагата е иста и верувам дека сите на ист начин еве го празнуваат. И Божик еве како ти Константин гледаш колку ние македонците конкретно еве обрнуваме внимание на прославата. Па мислам дека се обрнува внимание и на духовност, не само на духовност, што може би и најважно за зајна. Добро, сега дека нели е Божик, да. Овој најголем христијански празник. Најголем христијански празник и верувам дека сите луѓе треба да осознаат која е тежината и суштината на овој празник. Значи, ние сите сме грешни, не никако луѓе, меѓутоа Бог толку го возлюби светот, што го испрати својот единороден син Исус Христос за секој што верува во него, да не погине, туку да живее вечен живот. И така се исполнува волјата Божја. Меѓутоа, оно што е специфично, што го согледуваме во ова време, е тоа дека малку повеќе се обрнува внимание на ритуалите, на обележјето на празникот, а не на суштината на празникот. Тоа го забележавме со децата коледарчиња кои што наутро кога пеат, не знаат зошто пеат. Ја пеат таа една иста песна, меѓутоа не ги знаат моментите зошто и како што, а во суштината на христијанството е тие да ја пренесуваат радостната вест од врата на врата, да кажуваат Христос се роди, или доаѓа, или во таа насока да се пренесе таква порака и она што луѓето го имаат од своите срца, од својот дом, да го поделат со оние кои што немаат. Бдниковата вечер ги кај нас протече многу убаво. Беше многу убаво, меѓутоа ние имаме друга традиција во смисла одлучивме да не одиме стереотипно и стандардно, туку да делиме благо лепче или блага пита, заради тоа што благата вест дојде, радосната вест, и соодветно ние се радуваме заради тоа што Исус доаѓа, се раѓа, и го делиме тоа благо лепче на место паричка и слично. Така. Соодветно мислам нека им се допада на многу луѓе, бидејќи тоа беше го споделивме на интернет со пријатели, на Facebook. Заради тоа што почитуваме традиција и се, меѓутоа не е она суштината во традицијата, туку суштината е во верата во Бога, што доаѓа со проучување на Светото Писмо, со односот кон Бога преку молитва. И ако сето тоа го правиме на вистински начин, тоа ќе има дела во секој аспект на нашето живење. Имено многу луѓе има кои што тврда дека се верници. Меѓутоа не изостанува криминалот, зависта, лицемеријето и без разлика на празничниот момент, ние мораме да се соочиме со реалноста. А таа е дека ќе помине и овој празник и луѓето ако не имаат промена во своето срце, ќе си останат исти какви што се, се до наредниот празник кога е Великден, тогаш ќе се сплотат одново на трпеза, пак има јадење, пиење и слично, додека промената во срцето недостасува. Постојано е споменуваш и молитвата, зошто е таа значи? Бидејќи разговор со Бога и навистина е потребно да имаме тој однос со Бога, бидејќи кога се поврзуваме таа љубов Божја протекува низ нас. И кога не исполнува таа Божја љубов, едноставно злото или оној сегмент во нас кој што има тенденција да греши или да завидува или да се однесува на некој начин нечисто, тоа некако се гасне во нас. И е многу убаво да сме во таа релација со Бога, бидејќи тој не е наш творец и спасител и утешител. И ако луѓето заминуваат, Бог останува со нас постојано. Така. Имаме јавување од гледачна линија, да ни кажу. Е, се јавивте рамец, да, значи како живата во остатокот да разговорат со глед на тоа дека имаме навистина интересни и убави соговорници, токму е по повод на празниците и она што тие го промовираат денеска. Благодарно за јавувањето. Така, ќе го заокружиме разговорот само со уште еден момент на кој што би сакала да обрнеме внимание. Бојана праша за молитвата, кажа дека не е неопходна како разговор со Бога. Колку музиката може да влие на нашето духовно воздигнување и смирење? Тоа е тоа, нашата цел е фактички ја постигнуваме со музиката, бидејќи ние ги потикнуваме луѓето во молитва, меѓутоа знаеме дека низ музиката се разигруваат нивните срца и треперат во таа љубов. И некако тие бариери кои што претходно ги имале се топат, се кршат и навистина луѓето се пренесуваат во една радост и во треперење со таа прекрасна Божја љубов. Верувам дека музиката навистина може да подигне и да не вознесе, а тоа го правиме почесто и гледам дека доста луѓе кои што не следат, гледам дека навистина се инспирирани и веќе почнуваат да се препуштат и да навикнуваат на овој тип на музика, бидејќи представува
духовна музика, меѓутоа во современа верзија, во современ аранжман, во на начин на кој што им е близок, за да може да го подпернуваат тоа преку денот. Така, се надевам дека и гледачите во следниве минути ќе го почувствуваат тоа што сега го кажа Тино. Ви благодариме многу и на двајцата за гостувањето, а сега да ја погледнеме номерата Божин Баќе. Zona, zelele a